Денеска беше закажено рочиште за предметот подкуп. Се јавивме заедно со адвокатите, бевме информирани дека судиката од вчера па наваму е на боледување, но ни беше од заменик судијата или не знам од втората судика ни беше врашено решение со кое што се одбива предлогот на моите адвокати за изземање на мерките кои што се јавно објавени. Ние баравме да не се користат како докази мерки кои што се јавно објавени на YouTube мрежата, а тоа се мерки од секако незаконско следење. Верувам дека ваквите мерки навистина треба да не се користат во постапката, но ќе имаме прилика заедно со адвокатите да го разгледаме решението, па соодветно на тоа и ќе одлучиме дали ќе се жалиме по ваквото решение. Тука сме секогаш кога се закажуваат рочиштата и до крај ќе обстоиме за да ја добиеме правдата. Не, нема време, почнав да читам, но навистина требаше да напуштиме судницата. Јавниот обвинител Марко Зврглевски пред неговото разрешување изјави дека и мерките не произлегле од обвинителството, туку произлегле од МВР. Чекувате ли внатрешна истрага, можеби во МВР? Знаете како, единствено по закон надлежен за чување, располагање и управување со снимките е јавното обвинителство. И тогаш за да почнете постапка било каде да проверувате дали некаде некој друг е виновен за нешто, немате никакво право. По закон тоа е само јавниот обвинител кој што е надлежен за ваквата работа и ние знам дека имаме поднесено соодветни пријави од страна на адвокатите. Во една прилика напоменавте дека имате седето со таквите, со целиот разговор, мислечи. Не, јас ако го имам ќе го објавам за да вистината за мене се дознае, ако не за друго. Значи само ако се ислуша целата снимка, веднаш ќе може да се знае, ќе се дознае како тоа е монтирано и како тоа е направено толку грдо да изгледа во целата јавност, за да во најмала рака, ако не го реши судскиот процес, барем да го обели мојот образ. Иван Николов денеска за прв пат не дојде. Тој претходно не доаѓаше, меѓутоа доаѓаше во суд. Денеска не се појави во судот. Кашко да така? Не можам да кажам, значи веројатно судот обвинителите управуваат со сведокот, не знам, јас немам никакви контакти ни па сум го видел човек. Медиумите објавија дека тие снимки биле испратени од нека странска држава, меѓутоа се сокрија на IP адреса. Имате ли некакви сомневања, можеби? Не би можел да коментирам. Јас како што реков, согласно законот, е единствен надлежен да управува, да ги чува и со нив да ги користи буквално е јавниот обвинител, така е по закон.